ќоше. Ми Кумановци смо шегаџије прочуени. Шегамо се на сви, па и на свој рачун. Ама кад размислум малку повише, у овој случај отидесмо далеко. Ја овој пут реши да га овековечу чоробенско ќоше. У мои песме сам појала за батка Ѓорѓию, за дуќанџию Илию, за Борчета комшию, за златно буренце на перу шајчета и ред други знани и незнани. Е, овој пут реши да го овековечу невеку чоробенку и ќоше у центар на мое Куманово, познато чоробенско ќоше. Слушам мои Кумановци, нема ден да не се буни. Смета ги што се распада, што не се обновуе. Морам да признам, и на мене не ми се допада. Е па, мои суграѓани, оваква е работа, колку ја што знам. Невека чоробенка, како што ни е познато, живеше си сама, немаше деца, Господ не го милуваја, што би кажала комшика ми Еца. Немаше ни од рода никога, гледаше си по цел ден од џам луѓи како си шетат покрај њојну куќу. Дојде и тој час, отиде на онај свет, како што е ред. Е, мои Кумановци, ми смо ти ем шегаџије, ем ѓаволи. Зашто ѓаволи, ќе ме прашате? Еве, одма ќе ви кажам. Невенка чоробенка, Бог да му душу прости, не е знајала дека на мнозина била тетка, па чак и на нероденога Петка. Њојни роѓаци тужи се свак са свакога да докаже на кога е тетка, ујна, стрина, а некои од нима и презиме си га сменива. Од Стојановски биднава Чоробенски. Да, да, Чоробенски. Ако не веруете, проверите. Судија на големи муке, како да пресуди на кога е чоробенско ќоше? Е, док тој не се реши, пазите, отварајте очи кад проваѓате, да не ви падне нешто одозгора. Прашую се ја, овој до кад ќе иде и нека биде како мора. Живели мои Кумановци! Добар ден, добре дојдовте. Ретко кој може во овој град да се пофали со таков јубилеј како што е нашиот. 14 години од постоењето на Здружението Нада Михајлова и 11 години од постоењето на поетскиот клуб Обденица. Сакам да ве поздравам со една песна. Радувај се, Света Дево Марија, блажена меѓу блажените ќе бидеш, Син Божји на свет ќе донесеш. Ајде ние за многу години, за навек, благовест, благ свет ден, ден пред Велигден. На благовест слатко благо и мед се јаде. Денот, годината, животот благ, сладок да ни биде. На благовест посно јадење се готви. Гравче, тапче, риба, баклава, татлија, сарајлија се прави на благовест. Кај Блаже, Блага, Благица, Благоја, на роден ден, на имен ден, со дарој, со цвеќе, со зумбули миризливи, лалиња црвени, може и здравец. На гости се оди, благослов се носи. Ако слатко благо нема, не очајувај. Блага насметка, топла прегратка, благ збор од срце дај. Веднаш блажина во душа ќе сетиш. Ај за многу години, занавек благовест да ни биде ден пред Велигден. На Здружението Клуб на книжевни творци Симбиоза, али реков дека сакам да бидам истовремено на исти ранг сите да бидеме. Да нема она со некој повисок пиедестал претседателот. Значи, во функција да бидеме сите сплотени како една. Посветена е на жени, али жена која е од нашиот круг и која ја знаете. Бар сите, мислам дека ја познавате. Ако не е истомисленик, не може да биде од наш круг. Жена способна за интриги. Жена што не знае да игра шах, а секогаш пред своите очи има замислена шаховска табла со луѓе пиони по нејзина желба. И нејзини некои ловци, топчии, а крал и кралица на нејзиното шаховско поле не постојат. И го померуваат и замислениот авторитет. А јас пак мислам дека таа не знае да ја игра старата интелектуална игра шах. Жена со мисла која ја буди да биде злочеста, спремна на следниот пион, на кого треба да му даде мат, без да ја знае старата интелектуална игра шах. Жена која мисли дека сѐ знае и сѐ е под нејзина контрола, да менува кого сака, да избира исто така и да ѝ се враќа, и сѐ да ѝ се враќа со лошо. Жена што знае што е пријателство, што не знае што е пријателство, а замисли вистинското, кое го изедначува со наредби, со контроли, со интриги, со послушност, со ласкавост, од сѐ по потреба помалку. Никогаш не слушнала за пријателството, дека е давање од внатре, понекогаш на штета на себе. Благодарам. Браво, посветено е на жена. На љубовта води кон омразата. Често радоста тага знае да роди. Солзи од смеа најповеќе болат. Среќни се оние кои никогаш не молат. Храброста умее да биде и глупа. Слободата некогаш е скапа, само некогаш е глува. Добро со добро ретко се враќа. Туѓинците не се наши браќа. Неправдата има големо царство. Правдата, додека спие, се слуша. Ноќта е најтемна пред изгревање. Животот е бескрајно надевање на опстојување. Браво. Тоа е златиста како ангел, жешка како огин во пекол, издржлива како вистина, црна како ноќ, а светла како првите зраци на разденување. Браво, браво. За овој ден, овој специјален ден, сабајле го напишав песна „Благовештение“. Со ова беседа светиот ден се радува со нас. Блажен ангел фрли светлина врз Дева Марија. Блага вест е, спасение доаѓа за нас грешни. Даде нов живот, радост голема ни носи. Радувај се, благородна, Господ е со тебе. Вечната тајна воскликна, спасение доаѓа. Чиста, пречиста, благословена меѓу жените, вечноста го воспева Твоето пресвето име. Архангелот, архангелски глас те носи во душите наши. Радувај се, благодатна, Господ е со тебе. Свет предвесник слезе од небото кон земјата. Ангел со растреперени крилја заробен, забрзан дојде. Вратата на свето царство небесно се отвори. Благодатна, во твојата света утроба е спасение. Радувај се, благодатна, Господ е со тебе. Се створи небото и земјата, скала небесна си. Со тебе човекот го прими Бога и го воспева. Свет зрак слета, се плоти од Светиот Дух. Благословена да си ти, мајко од сите мајки. Браво. Севда. Севдо, ти што кротко растеш, носам музика, носам стихови. Да бев тука, слач од устни ми пробаш, како стари вина, пивки од визбата твоја. Дозволи ми да те сакам како ден и ноќ. Јас сум пеперутка што свое гнездо нема, а ти сербер си, далбисан по устата гладна, со припеци од устните мои наслада правиш. Милувај гради присојници кои не се абат, со сонорен глас да се спроврат како дажби. Гласност на утрата влюбени пранги да ни се. Ти го дарам моето тело како мираз за домот твој. Направи врелоти, севда што сакаш да ми биде. А мојата севда е голема. Дојди во ноќта што зрее, под друмот звезден ќе скитаме и ние ќе се љубиме. До три вечери да ме љубиш, изгор устни ми сториш. Симбиоза која се надевам ќе доживее голем успех. Браво! Браво! Тоа е најбитно. Ајде, да вежбам. Тој така само да. Да, да, да. И друго да ви кажам, ова, таа Let This Day ми е објавена во антологија во Америка преку интернет и ме стави меѓу најбољи за 2013 година. Браво. Сега ова веќе ви е прво. Дали направи ли ти? Браво. Ајде, читам. Нека овој ден, нека овој ден помине во мудрост и во сила. Некому биди пријател, биди херој, издржи, со цел гради го твојот живот, чекор по чекор, дење и ноќе, не се губи себе си во лаги, биди искрен и фер и не се преправај, нека Господ ја исполни твојата патека со љубов и светлина. Биди човек и ти ќе заслужиш сѐ. Ти можеш да бидеш крунисан крал, нека твојата верба има крилја и види, сфати зошто е твојата жртва. Дали вреди да биде сето ова? Направи чекор во новиот век, зашто ти знаеш што сакаш. Ја чувствуваш болката на луѓето во средината. Облесни ја со насмев само за малку, не прифаќај пораз и земи длабока воздишка, не спи. Води, учи и биди најдобар, продолжи, трагаш од истокот до западот, запиши своја сопствена историја со сон за победа и одбележи го времето за прв пат, зашто ти си тој посебен вид со брилјантен ум. Браво! Добар ден и од мене и добре дојдовте. Јас ќе се претставам со една моја лична творба, за разлика од вашите досегашни. За мене љубовта е вечна инспирација. Така и треба. И за мене. Одговара на твоите години. Која сум? Ја слушаш ли тишината и тагата во моите молитвени ноќи? Тогаш плачам, за да не се скаменам и да не се претворам во очај, за да не заборавам која сум и зошто ти ме сакаш. А ти, не буни го почетокот кога не го знаеш расплетот, ни крајот на сиво-розовиот пат. Пушти ме наспроти аглестата линија на свитканиот ветар, за да дознаам како тревата дише во земјаровка, како заспива сонот во прегратка или каков е ликот на среќата. Нагризувачкиот шум на ѕвездената реалност жедна за твојот романтизам, ја прочистува од сите заразни болести мојата фантазија и ми дава сила надежта дека еден ден ќе трчам пред тебе со соѕвездието на распеани пролети, на свијок од патот, помеѓу твојата недоверба и мојата плашливост, помеѓу твојот екстремизам и мојата колебливост. Кој може да го поврати изгубеното чувство за живот во кулата од желби? Што ли таинствено раскажуваат ѕвездите? Слушни. Слушни како се урива ѕидот на крвта и од мојот мрачен камен цветови никнуваат, доени со плачот на утринските дождови, во моите зори на далечни светови. Стави ги на моето росено чело твоите силни раце лековити, кои ја ритмуваат и песната и стиховите, и дишењето на ноќта во далечната постела на морето, од кое црпам вода да ја освежам искорнатата душа. Го одбрав токму твоето живеалиште, расфрлано на лицето на земјата, и осамениот светилник на патот кон пристаништето, за да не заборавам зошто ти ме сакаш, за да не заборавам која сум. Дружење, да ја прочитам песма за неа што сум ја напишала. Фани. Фани со тенка става, кроток, но сигурен ход. Со коса секогаш иста, милно лице, топли очи, поглед благ, очила става, поезија чита, од усни добрина и милен глас и блика. Карактерност ќе видиш, горда на своите дела, заалтана и недосонуван сон за својот напуштен дом. А умее и кума да биде, таа на огненица и даде име. Чувствителна е Фани, сите не сака, со мил глас ми вели вака: „Добар ден и добро ми дојдовте“, а умее и шега да направи и ми вели да сме здрави и весели. Пенкало, хартија земи и уште еднаш огненица со години нека не обдени. Така, доаѓам до ќе ја прочитам песмата „Јас меѓу другите“. Секој ден се среќавам со најразлични луѓе. Се запознавам со најразлични карактери, се наоѓам во различни ситуации и стекнувам многу искуства. Некои од нив чекаат љубов, додека јас секој ден ја чувствувам. Чекаат пари, а може да се потрудат и да ги заработат. Бараат малку, а можат да го извлечат максимумот од сѐ. Некои се споредуваат со другите, а според мене би требало да бидат свои. Кукаат од несреќите што им се случиле, додека јас ги користам за да се променам. Постојат и такви кои не ги избегнуваат неуспесите, ги искористуваат во своја полза. Не размислуваат за грешките, туку учат од нив. Не се повлекуваат, не се откажуваат, не ги затвараат очите, туку го отвараат умот. Свесно чекорат кон патот до успехот, не трчаат низ животот, туку го живеат како што тие сакаат. Така правам и јас. Бидејќи животот е само мој, и јас одлучувам како ќе го живеам. Јас ќе го слушам внатрешниот глас, а не различните гласови на другите. Јас сум таа која ќе работи со причина, ќе се обиде да фасцинира и ќе се потруди да успее во сѐ. Мојата иднина е во мои раце, а не во рацете на другите. Браво! Некој со други проблеми да се бави. Гости мили да угости и за све да ги прости. Да дигне главу горе, како способна жена, мајка, баба, да не мери ништо на вага. Другачке да пречека, без нима не се може. Тоа е стара изрека. Да су живи и здрави 100 века. Ајде, Фани, дај по едну љуту, да забравиме на проблеми и на муку. Тури го на стал и рибу, забрави на бригу. Нека ти е среќна слава, да ти биде поберикетна и поздрава од лани. Живели. Браво. Заљубија се Миле у Стојанку. Она убава, лична, полично здравје. Со све го Господ надарија. Све има, ништо не го фали. Од угледна фамилија, едињача, ќерка на дуќанџию, големок мераклию на ракию, познат како Дане Чашка. А Миле сиромашен со паре, ама богат у душу. Тражија чаре како да дојде до Стојанку, дуќанџику, бога ми мераклику. Свак вечер го правија серенаде под балкон. Мајка му Мица га бањала одозгор со вода од балон. А Стојанка се топила од мерак по њега, ишло му се преку балкон да избега. И викала: „Миле, ти си мое пиле.“ Еден вечер дошија Миле под балкон, запојаја серенаду. „Стојанке, симни се доле у сокаче, Да видиш што сам ти донеа убаво бардаче. Воду да пиеш, до мене да спиеш. На сабајле лице да миеш, а ја да те гледам. Не сам ја толку бедан. Срце и душа су ми богати. Татко твој тој не мож да свати. Многу сам се у тебе заљубија. Да га пипну твое вито тело, да те галу, да те мазу, ако кажеш и по трње ќе газу. Ако треба и ќе лазу и куче чувар ќе те пазу. У тој доваѓа Дане чашка, сука брка ко мачор опашка. Па си доши, арамио, под балкон, што сакаш? Што жмиеш, што не идеш да се измиеш, да легнеш да спиеш у тој твој барако, а не да поеш серенаде на жено свако? Иди онамо куде батка Ѓорѓију, па му пој до сабајле, он си нема гајле. Ја мој Стојанку не го давам на таквога како тебе, цел живот од мене да се гребе. Ајде, губи ми се од пред очи, памет да не ми скочи, па да не те пребију мамори ти пилци по двор. Немој бре, чика Дане, зил да ме правиш, немој да забравиш. Ја ете, твој зет сакам да биду. Не мож да издржу едну секунда Стојанку да не го виду. Батали богатство и паре, нема друго чаре. Дај ми го Стојанку моја да биде, да ти изроди унучиња, да ти гукав како голубчиња, да те викав дедо, а ти да се дичиш и да сукаш бркови. Него ајмо се во дуќанче да наздравиме се с по едно чеканче, да испиеме по едно љуто, да забравиме на муку. Браво, браво.